ново издание на улица Македонија, драги пријатели. 16-15 часот вистинско време за релаксација, но сигурна сум дека со од разговорот со денешниот моја и ваш гостин нема да бидете релаксирани, туку ќе бидете возбудени и ќе сакате што повеќе да чуете. За себе вели дека од мали нозе бил бунтовник со причина, бил немирно дете, но неговата професорка по македонски јазик случајно открила дека има талент за пишување. Од тогаш почнува неговата желба и сага во животот да се занимава со театарот, со филмот, а инаку е и основач еден од најкултните бендови во нашата земја. Јас сум фан на тој бенд од кога знам за себе си и првата плоча, замислете плоча, ја имав токму од бендот кој што тој го создаде. Човекот живее 200 на саат, има работено многу нешта во својот живот, во последно време се занимава со менеджерство, но неговата животна приказна е нешто што мене ме остава без здив. Денеска, низ улица Македонија, ќе прошета човекот со неверојатно сиви и неверојатна животна приказна. Петар Георгиевски, никој не го знае така. Перо Камиказа го знаеме сите. Така е, Перо. Браво. Добре доден, улица Македонија. Како си? 10 чисто сега. 10 чиста нема више 9,8? Нема више, да заврши таа приказна. Фино ми изгледаш. Изгледаш тип-топ. Знам дека се занимаваш, го сакаш спортот. Ке избориме многу на таа тема. Но ми е драго што си тука. Мислам дека ова ти е прво интервју после една неубава епизода во твојот живот, нели? Па не е тоа неубава епизода. Тоа се опомени кои се секогаш добродојдени во животот. И ако ја поминете опомената, онда наредниот пат ќе знаете малце да бидете поскромни во своите барања и очекувања од животот. Пере, од каде црпиш толку енергија? Јас од кога те знам тебе, а те знам од кога бев многу мала клинка, та не бев дека живееш 200 на час, имаш енергија како за целиот свет и ентузијазам кој што никогаш не го губиш. Види, тоа го докажа со последниот концерт на Меморија, кој што кога успеа да ги собраш сите момци. Да. Ете, токму тој концерт кој го зборуваш, беа три зборови, кои преовладуваа во сите коментари, ги имаше на десетина илјади. Зборовите емоции, енергија и солзи. Го видовме тој на концертот од публиката. Значи, публиката ги коментира сите во своите коментари што ги пишува и ги употребуваа токму тие три збора. Одиме да зборуваме со Винца. Ајде, важи. Повеќе. Неуморен, со нескротлив дух. И актер, и рокер, и гитарист, и спортист. За Перо Камиказа можеме да напишеме и кажеме толку многу епитети и убави зборови, а да не бидат доволни да ја опишеме оваа инспиративна душа. По дипломирањето на Драмскиот факултет, Перо го запознаваме во македонската серија «Трст вија Скопје» во улогата на Рио. И иако љубовта кон актерството била голема, она што навистина го сакал била музиката. На сцената се појавија во екот на распадот на Југославија и почетоците на независна Македонија во едно време полно со турбуленци. Ја основаше култната група Меморија, која им донесе многу падови, подеми, предизвици, борби, искрени пријателства, насмевки, па и понекоја солза. Она што со гордост можеме да го кажеме е дека тие се луѓето кои го направија првиот албум на македонски јазик «Оган под звездите». Македонски музички херои е еден од прекарите со кои биле почестени членовите на бендот Меморија од нивните фанови. Перо, освен на полето на кариерата, успешен и на полето на спортот. За него вели дека најголем порок биле испиените пива на пробите со Меморија. На интересен начин го добил прекарот Камиказа. Тренирал гимнастика во основното училиште и на натпревар на прескок добил оценка 9,8, со што веќе бил на прво место, но сакал 10, па при повторниот обид паднал и искршил две ребра. Тогашниот тренер му се обратил со Камиказа и останатото е историја. Но негова огромна пасија е возењето со мотоцикл. Заедно со пријателите од мотоклубот Букефал може да се пофалат со илјадници и илјадници поминати километри ширум Европа. Вели дека тоа е за оние со желба за авантура, јуначко срце и издржлив задник. Човек може многу работи да научи од Камиказа, а на младите им вели, ако имате идеја и мисла, немојте да се откажувате. Вреди да се борите, па дури и да загубите. Наредното сигурно ќе биде добито.
бесилно, нека света. Феро, добро ден на улица Македонија. Добро ден, најдов, на здравје. Црвено винце, групата Мотив од Битола, специјално за добро расположение и за убавање на душата, вака кога ве слушаме. Ви благодарам, момци, што сте тука. Перо, минатата година беше година кога го вративте убавиот вкус на музиката повторно во Македонија, односно не подсетивте на едни носталгични времења. Јас бев навистина многу мала и се сеќавам дека вашето CD одеше во некое списание и ја бев многу мала. Тоа беше сингл. Не беше CD, не беше некоја сиглка, некоја сингл, плоча беше сингл, мала. Плоча, и таа плоча беше со оган по звездите и специјално за тој повод 1000 песни. Така е. Тоа беше од детска радост. Сега покојниот Петре Бакевски доби одлична идеја. И тоа е плоча во македонската музика со 150.000 тираж, што е влезено во Гинисовата книга. Не, влезено е официјално во Гинисовата книга на рекорди за однос на жители и плочи. Ајде да почнеме од плочи. Јас кога читав едно твое интервју многу добро на факултети.мк, навистина таму ќе поземам некои информации кои што не ги знаев за тебе, дека твојата професорка по македонски јазик Тања Бига, по некоја случајност таа ми е роднина, те открила дека знаеш да пишуваш. Си бил немирно дете, бунтовник со причина, си пркосел на сите оние, тогаш мора да бидеш, не знам, добар ученик, да бидеш дисциплиниран и така натаму. Но открива една професорка, ја открива твојата нежна страна. Романтично, да не речем. Самите професори, двајцата, најбитни во моето образование од средно, се токму професорката Бига по македонски и професорката Ружица по физичко. Пошто јас во целиот свој живот потоа ќе ме следат точно овие две работи, додавајќи и музиката на целото, што беше од осмолетка, потекнато од тогашниот наставник по музичко тоде. Значи, тие тројца го обележуваат моето образование, едукација и будење на тие емоции кои потоа ќе вродат со сите тие песни што ги имаме направено со меморија во, и со другите бендови во тоа време. За Татјана, кога ме подсети, тоа беше едно ниско женуле, и имаше мал тик на устата и пишувавме нешто за пролета. Јас начкрабав некои 2,5 страници со мојот многопис. И ме вика кај неа во кабинетот и викам, леле, сега пак нешто пали нешто, ај математика, физика, бегамо часови, она, што македонски сега? Тука бев добар. И она ја го држи тоа и го чити, вика, од кого го препишува? А, прво тоа, не се верува. Ми викам, како? Ај викам да препишеш математика, како можеш македонски да препишеш? Така не... Па, јас знаев дека е така, викам, а морав да те прашам, вика, ова е, вика, надвор од сите очекувања, вика, за еден средношколец. Викам, толку ли е лошо е? И она вика, добро, ајде да те прашам уште едно прашање. Викам, ајде, прашајте ме, викам сега. Вика, пишуваш ли ти некои песни? Викам, па, пишувам. Викам, имам од осмолетка уште, му викам нешто во споменарот и така натаму. Можеш да ми ги донесеш да ги прочитам? Ама викам, како сега ја важам за... Мангуп тука во школу? За живуште ќе биде сега поет, пишувач му. Викам, тоа ќе биде... Нема логика, не иде едно со друго. Тоа ќе биде, му викам, голем проблем. Викам, ја не би ги... Вика, ќе ти го поправам кецот по физика. Компензација. Викам, и ако е така, Ружица, математика, она физика, викам, еве, два кеца сум ги решила. Ми пишува петка на писмената задача по македонски за пролет. И ја носам споменарот или тетрадката во која сум ги пишувал песните, меѓу кој беше Јоган под звездите во контури. Навистина. Да. И ги чита и вика, сега ќе морам, вика, да ти кажам дека ќе те пратам, вика, на поетско читање, вика, во Кавадарци, вика, републичко, вика, преку гимнази. Викам, не иде обзире. Нема шанси. Нема шанси, викам тоа. Не иде со мојот лайфстайл. Не иде тоа. Викам, јас во пола гимназија се тепам со албанци, не се разбирам други. Не, вика, ќе ти поправам, вика, и хемија. Ја, викам, значи немам кеце више. Да, супер сум. 3-0, викам, оваа со физичко рукоме трчам, правам све со ова, викам, да го решиме проблемот.
И викам, ама еден договор да направиме, викам, јас чувам тоа литературно читање, викам, ама никој друг не смее во гимназија да разбере дека сум бил тамо. Е, сега ја одам тамо и го освојам првото место. И сега е веќе проблем. И во Школскиот весник, и во Нова Македонија излегуваат сите тие податоци. Во гимназија ме растурија. Ме растурија. Е, арно, ама секој е зло за добро, како се во животот. Многу девојки тога сватија дека сум јас евонтивен лик, дека не сум само така напрасен лик. И добив многу поени од целата прича и викам, па овај не е така лошо е. И продолжиш да пишувам и еве, тоа е сега од прилика она што го читаат се сега по Фейсбук луѓето, она што ме направи да бидам добар раскажувач понатаму во животот. Така. Сакаше да одиш во Полска да студираш да бидеш режисер, но те затекна лоши времења, зборувам за сега тогаш се распаѓа комунистичките земји. Па не, тогаш Рузелски влезе со тенкови, Митричевски остана на тоа школа, тоа е одличниот режисер наш македонски. Ние сме родени, ја и он сме разлика 2 минути. Навистина. Значи иста, 1 февруар он е 9:30, 9:30 се роден. И од 7 луѓе на улочна академија, двајца се македонци со 2 минути разлика во раѓањето. Јас потоа се вратив, се запишав на факултетот за драмски уметности и понатаму е све историја. Се запиша на факултетот за драмски уметности, но сакав да станеш актер. Па затоа што имаше желба никогаш во животот. Вака си многу експлицитен, интересен, забавен, веројатно тоа и си го носи, ако си актер, треба да си малку и, не знам, по-драматичен. Не, треба си послушен. А послушен? Зашто режисерот обично ја води играта, а јас некако не сум бил научен да слушам во живот. Не трпиш авторитети? Па, ја трпам, јас цел живот сум учил авторитети. И благодарение на авторитети сум ова денеска, што сум, значи, за разлика од младите или некои други од мојата генерација што мислеа дека све знаат, јас сум бил кафе кувар на Димитар Масевски, мојот старосват. Што значи тоа кафе кувар, зашто? Тоа значи иди мали по кафе, идеш доле и носиш у послужавник или екса, како сакаш, наместо 6-10 кафиња, пошто кај те вратат уште еднаш, уште за некој од режија, 4 кафиња да земеше. И онда иди по бурек, идеш. И во музичкиот дел, во другиот дел на академија, секогаш сум сакал да одам да ги гледам во драмски театар во МНТ. Христо Шишков, Господа го прости, ми беше многу добар пријател и до последните моменти од неговиот живот бев со него пријател. Така да, гледајки од великаните и земајки ги нивните убави особини е изграден Перо Камикадзе. Не е случајно тоа. Туку така. Ти се сега за нас легенди, но какви луѓе беа? Како беше да видиш во нивна близина? Јас кога ќе се спомне сега на Христо Шишков, за мене е величина, која што само сум ја гледала на филмовите. Христо Шишков беше уметник пар екселанс. Никогаш не беше добар за себе. Значи, кај Иванови беше последна представа што играше во Македонски народен театар. Бранко Ставрев ја режираше представат и он беше скоро во коматозна ситуација од алкохол, од водка. И ќе одев и, нели, ние по некаква егерска линија ќе испоразговараме. А вие се држите гејците, опасни сте? Дал се држиме. Христо не можел да ми помогне во ништо. Христо себе си не можел да се помогне. Али од таков лик, кога ќе научите одредени работи во професијата, тоа се бравури. Значи, емоциите кои ќе ги добиете од тие луѓе што биле во тоа време, и вклучувајќи го Христо Шишков, се нешто посебно во живот. Иначе, контра од Христо Шишков, мојот кум е Данчо Чевревски, кој е исто актер и од кого сум научил исто еден куп други работи. Но имаше момент во твојата, да речеме, во твој студентски живот, кога ти за малку повторно ќе се откажеш од не можеки да трпиш авторитети или пак луѓе кои што ќе ти се наметнуваат со некакви свои ставови? Е, сега го погоди правиот збор. Подобро го формулирав. Да. Данчо Чевревски е исто може би највиновен во наводници што остана ти на тој факултет да го завршиш, затоа што за момент заради почитувањето професор Владимир Милчин ти ќе се откажеш затоа што сакаш да глумиш. Немаше да го се откажам, него ќе го решев, така рече се зезаме. Добро, тоа е жаргонски.
бев многу нервозен затоа што сакаш да ми ги избричи брковите пред се, кои ги имав. Чекај само дали имаме некоја слика од младоста на перо. Оне овдека е, еве од младост академија е. Тоа се првите бркови, тоа е полуматура. Добро, младост и овде. Не, полуматура. Значи од тука се брковите и тука почнува историја. Значи не се бричеа се до моментот додека не ги избричи. По маж беше ако имаш повеќе по густи. Немам ми се свиѓаше. Аха, добро, така бил. И сакаа најтеко ќе ви влезе во глава и во кавгата ми рече ќе играш жена од трета година. Мислиш дека тоа Зинети го направи или дека едноставно мислел дека ќе се трансформираш? Ама ја тоа го доживеав така. А мислеше лично сега, сака тука да ме уништи. Не, достаточно две години се караме, викам овој сега сака да ме урница. Аха. И бев многу експлицитен и безобразен, без разлика што тој бил професор и така натаму. И Данчо ме седна на страна, ме викна у кафана, седнавме у тогашно Карпош. За не гледа тој драмски театар и вика сега да ти кажам работа. Ти ако си решил да бидеш глумец, така. Он може да ти каже да се облечеш гол. Може да ти каже да бидеш женско, може да ти каже да си шеш лустер. Ако си решил да бидеш актер, он те гледа во својата представа како таков лик. Ти немаш право да додаваш и да одзимаш од неговата мисла. Ти само имаш право во ликот што ти го создаде да додаеш твоја емоција и твоја ситуација. И сега го гледам вака, го разбирам, ама не ќе да го разбирам. Да, не ти оди некаков прилог. И, али, а знаеш како право? Во секој случај сватив наредниот ден дека е во право, се вратив на час. Тоа беше, мислам, дека представа од Бертолд Брехт, дисциплинска мерка. Не седна Данчо двајцата, без разлика што Милчин беше поголем авторитет од Данчо во тој момент. Данчо му беше асистент на Владе Милчин, а јас му бев студент во трета година. И тогаш првеки разговор падна и муа бе да правам музика за истата представа. И тука некои работи добија друга димензија. Јас прифатив да се избричам и од тогаш никогаш не пуштив бркови. Сем во Трзвија Скопје кога беше снимањето и до крајот на сите овие други снимања сум имал малце брадичка лево десно, ама сватив, значи ми повторно кажувам, секое зло за добро. Но човек треба да се слуша, да го слуша внатрешниот дел и некогаш кога некои луѓе што те сакаат и почитуваат, ти ги кажуваат да работите отворено. Така е. Треба да бидеш доволно свесен дека тоа го прават за твое добро. Така е. Мислата која ти ја упатуваат за твое добро. Јас сум знаел да слушам доста пати. Без разлика што сум делувал вака бахато, сум знаел да слушам постари. Мугрите знам.
tebe postoje. Tvoje to ime ko senka me sledi. I tvoji te oči pred mene se. Zapiram se u što su heroj vonoki te dolgi pijani. Ko skitnik napad se plašam da legnem negde da zaspijam. I se u što sam pomogri te znam. Bez tebe postoje, bez tebe postoje, naši te sliki, ako bez tebe postoje, bez tebe postoje, Vero, misliš дека еден режисер може да уништи еден голем талент или пак е од еден просечен талент да направат звезда на глумиштето? Постои ли тоа во театарот? Постои ли тоа во актерството? Јас не сум во таа фила и не знам како идат нештата, но дали може, дали имало сериозни таленти кои што биле уништени, ете? Заради... Дали може некој да го уништи Перо, ке ми каза сега? Сега не може никој. Дали може некој да го уништи Тони Михајловски? Никако. Дали може некој Никола Ристановски? Невозможно. Да не набројувам. Така е. Значи, тоа што е твојата звезда и што е твојот квалитет ќе си дојде на место што сакаат нека прават они. Мене на крајот од дипломската представа истиот тој професор ми каже дека нема да има никаде место за мене во Македонија. Јас се заминав во Суботица, играв со Раде Шербеџија, играв со Сонја Савич, Господа ја прости, играв со Љуба Тадич, играв со Криво Капич, играв со Ана Костовска која беше во тоа време најголемата Мадона во Суботичкиот театар. А што ти замираше? Зошто ти замираше дека ти нема да можеш да играш тука? Па, мојот апакатос. Твоја талент, твоја тили карактер. Едноставно, јас на дипломска направив повторно некој испат, играв по моје, цела дипломска представа. Го слушав до моментот, додека тоа на слика со Бети Кочовска ја имавте. Не знам дали имате се на девојка која е. Нека ја вратат, мислам дека те пустава фотографија. И он имаше многу сликовити работи кои не сакаше да ги представи со емоција, него да ги представи со нешто што, ако е чизма, тоа значи фашизам и секс. Ага. Секс е секс. Може чизмата се секса, мора тие двајцата. Е, тоа е со Бети Кочовска, е таа. Таа се гледаш, не имам веќе бркови во четврта година на академија. Да, тоа е четврта година на академија, тоа е баш дипломската представа. И кога дојде дипломската представа, јас ја изменив цел мизан сцен. Значи добив многу бурен аплауз на отворена сцена во Драмски театар, тоа многу повеќе ми значеше. Он ми пиша шеске и ми го фрли индексот. Колку да не ме гледал више, иначе
И сега така ти кажам, се вратиме да направиме реверзибилен процес. Така. Тоа ништо не значи. Значи, еве, после тоа трзвија Скопје, Марикелето со авион, Пикасо и уште многу посмешна работа. Играв научник во Македонската радиотелевизија со Ацо Алексов, Господ го прости, цела една плеада на, што ја знам, Фарадеј, Ом, еден куп други. Точно по предметите кои највише не сум ги сакал и сум единица, на крај стигнав да го глумиш. Да ги глумам. Ни митологи и татко ми пред некој ден вика, те гледам, вика на телевизија, бе, многу верно. Како знаеш толку хемија? И го гледам, абе, тато. Морав да научам тоа Анјон и Катјон, иначе му викам, не ваша логика. И така. Значи, едноставно вашиот квалитет не може никој да го сопре. Тоа е абсурд. Му се лути уште на професорот научи? Не, е сега. После мене, студент на факултетот за дрански уметности е мојата сопруга. И раскажувајќи ја вратен веќе од Суботица, им кажав дека најуспешен студент на во неговите класи бил точно Перо Камикасо. Затоа што бил домакин, затоа што формирал семејство, затоа што знаел да го чува семејството, затоа што успеал во сите тие негови замисли кои биле во почетокот само мисловна именка и фикцији, и све стана реалност. Зошто Перо ги прати актерите таа некоја приказна дека мора да се подложни на пороци и така натаму? Значи, не значи дека тоа е правило, но еве да зборуваме во Македонија дека може би нема да имаат среќен фамилијарен живот, имаат... Зошто е тоа таква некоја... Не е баш така, има па, некој... Не е, значи, но... вака, исключоците ги прават правилата ке нас. Еве, земете го овој сега Игор, што игра во Преспа филм. Еден нормален дечко со нормална фамилија. Земете го Горост Цветковски. Земете ги сите. Значи, не е повеќе така, точно. Не повеќе. Значи, поединците не ја... Не ја прават целата слика, така. Не ја прават целата слика, но точно е дека ги голем дел... Ги прават таква... Види, јас сум имал такви периоди. Значи, ја нема нешто што не сум пробал од тие работи, ама мене не ми се свиѓало. На некој може да му се свиѓа постано и таа приказна. Мене ништо од тоа не ми се свиѓало. Пошто јас имам доволно адреналин, мене не ми треба додаток на адреналин. Бога што, ми да. Што ќе ми е уште поишик? Треба трчам по студио дека разговарам со тебе на моите 58 години. Перо, кога се врати во Македонија од Суботица, не се вработи во некој од нашите театри, но затоа ние сме ти многу благодарни што можеби и него направи тоа за да имаш време и енергија и концентрација да ја оформиш култната меморија со која што растеа многу генерации и се уште некако е како лектира за македонска музика. Лака, значит, како настана меморија? Меморија 85-та година настаната, точно во времето на Ристо Шишков, на Ставрески режисерот, тогаш неговиот син со мене свиреше со Дејан Миновски. И ние правевме музика за една представа Жолта фантазија, Чочосан, значи и мислам дека имаше една премиера, ама потоа остана меморија како бенд. Малиот Ставревски замина за Мексико, со Дејан Миновски го земавме Антонио Димитриевски, Бане Попович, Ринго и го направивме уствари составот Зоци кој почина, кој уствари има од пиано автентичната нена, тоа е 85-та година. И во времето кога отидов за Суботица меморија ја замрзнав, а секој доаѓање снимавме по некоја нова песна. И во 89-та година, кога за среќа, значи пак секој е зло за добро, кога дојдов од Суботица со одиграни 600 представи по цел свет, со некои милиони кусур километра поминати, Америка, Франција, Германија, Италија, за Југославија да не преме. Мојот? Со Трзвија Скопје позади мене, со Марикелето со авион позади мене, со сите главни улоги. Еден од тие директори што играше мртов германец позади мене што паѓаше, ми каже дека треба да го научам македонскиот јазик и дека треба да статирам 2 години, како би можел да го совладам повторно. И бев тогаш исто крајно безобразен, направив еден екцес таму и решив дека нема да се бавам со таа професија веќе и се вратив на музиката. И точно како што кажа, благодарение на тоа, тоа е првиот албум на меморија 001. На македонската радиотелевизија и тогаш на радиотелевизија Скопје, па после тоа станав и уредник на забавната програма на македонската радиотелевизија, каде што после тоа беа сите можни бендови кои денеска постојат, се благодарение токму на тоа време и на тие моменти во кои решив да не бидам веќе артист, глумец, туку да станам музикант. Како се создава големите песни на меморија?
Знам дека некои текстови, скоро сите текстови се твои, нели? Колку што паметам. 90%. Барем оние најкултните се твои, да, дефинитивно. Аба, види вака. Тоа се моменти, тоа е некој момент на инспирација или седнуваш и специјално пишуваше? Делујќи ги, вика, ајде напиши ми песна. Не, не знам да ти напишам песна. Значи, не можам да седнам и да специјално да пишувам. Значи, како вие што се, како се вика, професионалните пишувачи, тоа е као, тие се као јавна куќа, нели? Идеш па бираш, сакам оваја, сакам таја, сакам овој. Ја не припадјам на тој, на тој метод. Значи, мојот метод е нешто поврзано со горе. Кога се деси оган по звездите, нашите слики, текстот и така, тие нашите слики е последен текст што сум го напишал. Најубавиот. И многу луѓе викаат, абе, зашто не се пријавиш, вика, овие пари ке зимаш, вика, овие здружење на... ЗАМП на автори. Не на автори, на писатели. Деме кои што идат струшки ручеци на поезијата и тие. Не, не можам да те замислам. И сега да земам да читам бел чора, црн чора, многу чора. Разбираш? Ја не припаѓам многу брада да пуштиш. Да, не припаѓам, викам, на тој жар, а обожавам да читам и ден денеска. Значи, имаме ние брилјантни автори како Петре Мандреевски, како Радован Павловски и редица други. Јас и ден денеска не во болница сум во читање. Обожавам да читам. Едноставно, јас сум го правил тоа поврзано со горе. Оган под звездите напишана во контура во втора, трета година гимназија, а е завршена во Суботица. Значи, и таа излезе вака. Значи, не е наизлезена вака. Сите се изледени, значи, нема преправка, некоја додавка, па ќе комбинираме зборови. Е, сега, вториот дел, значи, основата и мелодиската линија носиш и затоа тука беа сите врвни музичари. Од тоа време Валентино Скендеровски многу талентиран, значи, Жоро Божик, Мичо Божиков, Бубњарот, сите пејачите, да не говориме после тоа, Апостол Никонов, после брилјантен пејач, Баристо Самарджиев на последни далови. Значи, тие ја дава крајната димензија на оно што јас сум го замислил. Без нив, јас би бил ништо и они без мене би биле исто. Да, но те разбрале. Значи, ја разбрале твојата идеја за тоа што да напишеш една песна, музика за оган под звездите. Многу ги викат, еј, ова е све перо. Не, не, они само беа одлични следбеници. Понекогаш и мојата грешка на крај испаѓаше успех. Па се смеевме во делот кој кажем, ова везе нема. Например, за Нена се мислевме дали да ја снимаме. Јас ме ја пуштам на мојот старо сват Масински, Господа го прости. Мали, си погодил пикадо, 10, бе, бе, мацет, не ли е дечија, бе? Абе, каква дечија, бе, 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 ова е 10-ка чиста е. Му пуштаме на друга песна, град, ова штрачка ти е, врска нема. И така испадна. Нена беше на сите можни станици во Југославија прва и тоа е меѓу првите песни на македонски јазик во бивша Југославија, што беше на сите топ листи со недели, 6, 8, 10 недели, секаде. Перо, такви култни бендови, такви големи бендови повеќе немаме. Не викам. Па, толку да се издвои, да речеме, како што на времето и функционира. Што значеше да се спојат повеќе луѓе во еден бенд? Тоа значеше толеранција, карактери? Вака, сега се вратам на ова. Јас сум, за разлика од сите овие хейтери, сум малце по... Добро, ти отсекаш си поддржува македонски музика. Зашто не би го спомнале, например, еден Сладкар кој е извареден? Прави концерти топ. Не, не, зборам за групи. Значи, ДНК. Добро, они се дуо. Вие сте биле сериозна група каде што имало многу карактери различни кои што треба се прилагодат, па треба да се спојат, па треба да свират. И па тоа, тоа ме интересира. Дама, и овие имаат извореден белек во денешната музика, Тамара, што ја знам, Тијана, Бени со Нонстоп, Архангел. Да не заборавам некој, значи сите ние формираме Ареја од Гостивар. Но да се функционира во така голем бенд со толку многу... Проблемот на меморија е што јас без разлика што изгледам многу настроен као командант, јас сум ствари демократ. Добро. И затоа понекогаш сите лоши, лоши работи ги примав на себе и понекогаш викам, па шо ке ти е ова цело на крајот од денот? Така. Знаеш, ако ќе го видиш резултатот, па викаш, ја... Затоа што меморија е составена од исклучително јаки поединци. А јаки поединци е многу тешко да држиш во трло.
па за тоа зборувам. И, како се смируваат тие многу јаки карактери, различни? По разни начини. По разни начини. Обично рокчињата излегува од кој ќе се заврши. Од кој ќе има голем резултат, тогаш излегува роговите. Добро. Го направивте концертот лани, што за преклани. Зошто? Преклани, пардон. Преклани на крај. Така е, така доам, така му доаѓа. Што те мотивираше најмногу? Ти носталгичен беше по некое такво време или песните кои што се вратија повторно луѓето сакаат да ги слушаат? Прво работи. Значи тоа е склоп на сценарија кучките.
еден од членовите на групата имаше и финансиска и фамилиарна криза. Тоа беше еден тригер. Да, ако го направиме мори, ако биде успешен притудек, ќе можеме на еден начин да му помогнеме да се врати во комплетно во живот. И тоа беше најбитната работа која ми стоеше тука како како лайк мотив. И за да видам дали енергијата се уште постои, на татко му, на Димитар Божиков, правеше во тој оперскиот пејач, Жоро Божиков, еден од најголемите бардови на оперското пење, бас. На неговата промоција во декември на, се издаваше монографија од неговата 20 годишна, мислам, смрт. Ги викнав сите, дајди идеме на Мичо, да му направиме чест за татко му. И дента после тоа отидовме кај сестра му на Валентино у кафич и видов дека има основа за целата приказна. И им кажав од 11 јануари ќе се собереме и ќе почнеме проба. Ке, зашто баш 11 јануари, немам појма. така ми се допаѓа датумов, ми трепна, ми светна. И кај Валентино Скендеровски во неговото студио. Сите беа расположени? До еден. Значи сите гитарите поечават одма, све се донесе тоа. А беше минус 22. Значи едва и чекале, кај ти тикта перо? Минус 22, значи, дента. Се собравме и вика, мај да свириме некаа песна. Почиме, например, што е на рефта, ја го имам подзвете. Леее, полошо нешто у живот не случило. Бе, те мотивираше тоа? Се гледаме вака сите и викаме, друже, ова... Ама не, ова е така, нешто и само... Сега ќе направиме, викам, концепт. Секој дома ќе слуша тоа што сме го правиле. И секоја наредна проба. Туку викам, ајде да се сликаме, викам, за секој случај. Зашто го направив тоа? Еве сега. Затоа што знаев сигурно дека ќе одекне како бомба. Го турив тоа на Фейсбук. Добро. И доби преку 7-8 милијади лајка, направи партали тој статус. Значи ние со капи на глава, смрзнати со шалои таму у просторот. И објавивме дека Меморија конечно ги зема кубурите во своји раци и се спрема за оружено востание, за концерт во Метрополис Арената. Како одеа пробите натаму, тоа стануеше сериозно многу. И од тотална разочараност, многу малку луѓе им дозволивме да дојадат, меѓу кои Драган Костич. Дојде на некој од последните 20 на проби, значи кога веќе све беше финализирано. Драган седеше со отворена уста и вика, мора да ве, да ја немам, вика, нешто многу средства, вика, морам да ве частам, сите, ја ова не сум го чул. Не сум ни сањал дека Меморија може вака да звучи. Сега ние, пошто нас, сега па, се случи обратно, кога 9 месеца вежбаш нешто, па ти стану и монотоно. И нас ни звучеше добро, ама не толку колку на човек кој прв пат ќе го чуе тоа, али човек кој чул милион бендови. Тогаш знаевме дека сигурно дека сме на прав пат. Веќе имавме продадено многу карти, бевме сигурни дека концертот ќе биде успешен, имавме се повеќе и од народот поддршка. И ете, на крај се роди тој концерт. Ајде да видиме едно видео од тој концерт. Имаме неколку. Имаме, мислам дека неколку видеа. Режија, може да ми го пуштите видеото? И тоа кратки ги направите. Парадите и птиците да се вратат на Цале, мора на крај да ја пустуваме. Одиме Скопје! Дирла! Посилно! Дирла, да, јас одам Скопје, а ти на, само не знам, само
зборови. Да, ја остана без зборови, а имам милион прашања. Особено за Дирлада. Значи, вие направивте ршум, ја вративте песнава на новите генерации кои што не биле родени, например, која сте ја направиле, па си ја модифициравте, па си се свири по свадби, па си се свири на општо народни веселби. Луѓето живеат и ја сакаат пре песната. Така. Знаеш што ќе се случише за малку? Не знам. Ќе исфрлевме од репертуар. Стварно. Затоа што пробувавме. Ќе не осакатевте и тоа бајаги. Пробувавме реге да ја направиме, како што ја свиревме на последниот концерт и не ни се свиеше. Пробувавме рок и рол да ја свириме и не ни се свиеше. На кој му текна трубиве? Чекај, чекај. И сега Еристо вика надвор, знам дека ти си многу задрт кога е. Чекај сега. Зашто сум задрт, му викам, што сум направил до сега? Што сум задрт? Па сум пацифиста, миролюбив. Значи, со што сум задрт? Вика, ама ја сакам да ти кажам нешто, тоа ти што сакаш да го кажеш, викам моментот, ја го размислам, ама ако излезе од моја уста, ќе биде, му викам, преди, ајде напишеме на ливче што збориме, му викам. Аха, добро. И двајцата пишеме дувачи. И му отварам, и отварам, ај! Викам, ајде му кажеме на Валентино. Влагаме внутра, Валентино у секунда. Врти на тоа, тум папа тум папа тум папа тум папа тум па. Ја свириме стварта и сите остануваме. Викам готово. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Дај му викам баре дувачи, блезери, му викам, Валентино ги викна, направи распис за аранжманите, за аранжманот. Која чувме на проба, викам ја. Викам гледај ќе избришевме, викам за малку. Каква е? Да виш како како се кога сака да биде, бива. И сега нели распоредот го правиш? Викам, не ја свириме му, викам, до биста, само на биске ја свириме му, викам, и толку. И сега завршуваме со Нена, нормално, со најголемиот хит на Меморија. Се си виѓаме и сега, нели, како ова, уште, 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 тоа е уствари земено, сакаме уште од крајот на концертот. И излегуваме, се дешава Дирлада и се дешава Делириум. Ама Делириум на луѓе кои никад не ја знаат таа верзија. Значи, појма нема што ќе се случи. Меѓу кој Драган, меѓу кој никој друг сем бендо. Од Дирлада, уште половина го свиревме концертот на ново. Значи, концертот траеше во наредниот дел уште саат време само од бисови, благодарение на Дирлада и накрај завршиме со Магијуникам. Децо, не може више. Значи, не се стои на ноги. 3 сата и 42 минута траеше концертот. Прашањето е дека доколку нели смогнеме сили, а јас веќе останав жив, тоа значи ми помина возот за патување во овој момент. Се надевам дека ако смогнеме сили овој па стадион ќе го правам. О. Дали ова нешто премиерно најавуваш? Па, ама не... пази сите цели што си ги зацртал, си ги исполнил. Па ете, видиш. Така така ми значи, изгледаш. Така издава. Не, ова е преминарно затоа што пар луѓе ме обично ме нервираат, нели? Кога ќе ме нервираат, кај мене се раѓа точно таа креативна приказна и најд. Не знам, еден напиша која слушаше Меморија у наше време, тоа е селски бенд. И му пратив две видеа од ова и он вика, па шо, тоа се све седјаци. И јас му напишав, наредниот пут ќе има најме 50.000 седјаци. За Цеца не се седјаци, за Аца Лукас, за Меморија се седјаци. Не можеш да се објасниш со некои чудни сваќања. Затоа ќе имаме одговор. Одговорот е секогаш поголемо од оно што сме го направили предходно. Сигурно ќе биде макотрпно во преговорите, бидејќи Меморија на овој концерт, никој сем народот и Меморија не веруваше дека ќе успее. Ние немаме ни еден спонзор на нашиот концерт. Сем пивара што се вклучи во последните три дена, ние немаме спонзор. Значи, сами го избуткавме концертот. А добро е от тоа што јас имам опрема, што Бане има телевизиско студио, што Валентино има студио за снимање. Па тие трочкови кои сигурно прават 2-30.000 евра, не ги плативме никому. Така, си ги одработивте сами? Па и остана некаква, да, некаква ситна пара од борани од 3-40.000 евра, остана да можеме да платиме се тоа што требаше да се плати и да бидеме задоволни на крај.
Перо, многу концерти, многу работа во твојот живот на театарската сцена, филмови и така натаму. Имаше своја фирма за организирање ивенти, и тоа сериозни, зборувам со, значи, сериозна фирма. И во еден момент во животот ти велиш, добро, доста ми е одбркање пари, доста ми е одбркање бизниси. Јас решив да си се посветам на себе си, односно на својот дух. Значи, трчаш маратони, се занимаваш со трчање сериозно, значи, ти не се зафркаваш, него ти сериозно трчаш маратони. Значи, возиш мотор, живееш со многу адреналин. Ова е слика од... Скопски. Од Скопски, од Визер маратон. Да, еден од Скопските, иначе имам 8 истрчано. Како ја донесе оваа одлука? Значи, јас те паметам тебе од времето кога ти поставуваше огромни бини, се занимаваше со случување. Ова е Нью Йорк маратон. Најпрестижниот маратон во светот е. Виж што пишува на мецата. Не можам да... А, Македонија! Добро. Тоа не можеш да го избришате. Динак се договарат, оно што сега, тоа не можеш да го избришат. Сам си го платил. Види да ти кажем на работа. Значи, прво, никогаш не сум бркал пари, не ме занимале парите. Мене парите ми биле средство за уживање. Како и се останато во животот. Јас сум хедонист и уживам во све. Почувајќи од во моменти кога сум јадал, сум бил хедонист во храна, хедонист во возење мотор, хедонист во дружење со девојки, хедонист во еден куп други работи. Значи, едноставно, се што сум правил било за уживање. Ништо... Јас се шалам, ако отидев на тој свет, тестаментот ќе останеше тоа што е во фирмата. Значи, многу убави сеќавања на тоа еден мотор и два точака, така отприлика тој стан што во кој живееме. И едноставно, не сум бркал никогаш богатство. Напишав еден статус повод рогенден ми беше пред некој ден. Се не можам точно да го цитирам, од прилика вака одеше дека ако сте успешни за животот, не вака, парите што сте ги направили на овој свет не може да ви направат никакво место на тој свет, бидејќи не може да ги понесете со себе, никакви богатства. Ако имате убави спомени и моменти од животот, може да ги земете за себе како лична карта за можеби некое друго патување. Но, ако направите јавници луѓе да бидат среќни, мотивирани и расположени, и правите добро без да очекувате да ви се врати, станувате бесмртни. Ви благодарам на сите што направивте да бидам бесмртен барем за момент на мојот рогенден. Те бива со пишање во збор. Значи, добив на 1500-1600 од тие што ги викаат пораки. Значи, тоа лајкој, мајкој, пораки од кои сабајлето кога станав, кога почнав да ги читам, значи, имаше една порака, која ја кога ги ја кажам, жити све, немој да си одиш, сега највише ни требаш. Знаеш, и сега, како да го разбереш ликот? Го знам за кој лик станува збор. Други со други некакви стрични контексти, знаеш, од кога се деси тоа на 20 тури, тоа не зависи од мене. Ја пишувам, ако бидете лоши, му викам, ќе ме земе, anyway. Значи, бидете подобри. Бидете подобри дома, бидете подобри према себе, бидете подобри према пријателите. И дента одам да купам за фирмата, да ги частам еклир и боза. И тоа, нели, севишниот праќа. Пораки, едно детенце, со две флаши, стои пред вратата, затуткано. И му викам, влезе, бе. И он седи и ме гледа збунето. Му викам, влези. И не сака, излегувам лапче, го взимам, викам, лези вамо, викам, вода сакам само да ми стават. Викам, сега мене ми е рогенден денеска, сакам да те частам. Викам, што сакаш од колачите? И он подготна, викам, може да земеш колку сакаш. И вика, аз ова колаче само го сакам. А му ги видов очите дека, значи, скромноста му проработе, зема едно колаче, боза, му викам, може, може. Му ја соблеков капата за да може, нели, да не се испоти сега вамо, му ги наполнивме и вишишиња за свобода. И стана и ја бакне и вика, среќи рогенден. Нема поголемо богатство. А зошто, Перо, забораваме на овие работи? Зошто мислиме дека овие наједноставните нешто се најневажни во животот? Тие се најважни нешта во животот. Па така ги гледаме. Не, тие се најважни нешта во животот. Кога ќе давате, тоа ве прави, мене ме прави среќен. Значи, ти ме праша како. Јас еден ден са бајле, на 50 години станав и реков, на 7-ми ке трча маратони. Ао, уште тоа не си правил, вика.
Уште само ова да пробаш. Да, уште тоа не си правил. Вика, јас таа година го истрчав Скопскиот маратон и после таа иста година уште 4-5 надвор по свет и да не збориме на редните години. Значи, тоа е таа внатрешна матрица, плоча, која треба да ја слушаме. И секогаш да даруваме. Никогаш да не очекуваме да ни се врати. Да не бидеме хала... Ништо од овие што ги гледате дека правеле некакви богатства, све е тоа имагинарна работа. Се е тоа материја која не постои. Не постои тоа. Они се тепаат сите за нешто што не постои. Си рушат семејства, мирови, фамилијарни енергии, пријателски енергии, за ништо. Парите се потребни да ги имате, да јадете, да пиете, да бидете среќни. Може би некогаш и со многу помалку може да бидете среќни. Може да замислите во една мала фамилија кај што има 7-8 деца, сите се среќни задоволни кога ќе седнат, кога ќе го поделат левот, кога ќе каснат маце сиренце, патлиџан, пиперка некоја, се смеани. Има фамилии во кои има све, а нема ништо. А зошто ги забораваме овие работи? Зошто не ги знаеме? Зошто овој материализиран свет ние забораваме? Да, немаше да зборувам за други. Јас сега зборувам дека јас имам некаков кредит голем за таа фирма да бидам нели најбоји на Балкан, кој што се сложил со најбоји. Да, а тие се тие приоритети што ги се. И тогаш бев болен. Значи има 160-100 прицок и Јоско Господа го прости, влагам кај него, у тоа ординацијата Атикор се викаше. И влагам кај него, отварам вака врата и он иска: свиња. А унутра седат 7-8 господи, вака погледна, вика: леле, што? И продолжава човек. Толку срам ме изеде. Така, секогаш постои некој ќе ве разбуди, ама ако сакате се разбудите, ако не ќе се разбудите, се ве джабе. Се ве джабе ако не ќе се разбудите. Перо, што би им препорачал на младите луѓе во Македонија? Па да останат во Македонија и да се борат со овие идиоти што сакаат да не јаваат сите овие години. Но сите се жалат, нема критериум, не знаеме. Ништо од тоа нема. Знаеш како? Ако не пробаш, ако не се удвараш на девојка, не знаеш дали те сака или не те сака. Ако не пробаш да направиш концерт, не знаеш дали си добар или си лош. Ако не напишеш песма, не знаеш дали си добар или си лош. Ако не играш на лото, не можеш да добиеш. Сите се згнати на тоа, абе све за никаде. Што си направи? Јас што правам за да нема загадување? Секој ден одам пешки на работа. Имам кола, имам мотор, имам све. Или пешки или сточак. Значи, ќе оставиме сите колите, кои ќе одиме до 2-3-4 км секој ден пешки, така? Ќе направиме помало загадување. Никој не ќе да си го на... ми застануваат по пат дека по Илинденска да те носам. Абе, му викаме, да сакав да се носам, имам кола. Значи, секогаш треба да трнете од себе. Не да барате од другите, да трнат од нив. Грешката да ја барате во себе и грешките да ги справате од себе према другите. Пре, ти посаквам, а знам и сигурна сум дека се кане дека ќе го наполниш тој стадион со меморија. Не, ова чисто даеш као булак. Не, ова не е за вакансија, ова дефинитивно си наумил ти нешто таму, тоа е некоја следна цел. Ова на 22 кога бев со Михаил Архангел, тој ден кога требаше да отпатувам од овој свет, во тие 15 секунди дека бев горе имаш уште една задача. Ја добив задачата, дал ќе ја исполнам, не знам. Ќе исполниш ти си. Е, значи тоа е негова желба, не е моја желба, а јас ќе се потрудам да одговорам најсоодветно на Божијата желба. Ти благодарам што беше низ улица Македонија. Не знам, консумираш сега благо, јадеш све прав. Јас помислав дека си ефтен во тој филм нешто Донат Фактори. Вау, све, ва. Све има да здравиме, поготово. Повели, ова е за тебе. Од Агенс, знам дека си почитувач на македонските. И па не знам, сега ќе видам што спремиле, а обетки. Опа, супер, тоа има да се најде. Да се сеќаваш многу... дека беше низ улица Македонија, иако би сакала да те викнам пред да, да го правиме концертот на стадион. Сам нешто да имам ексклузивно. Немој да повторуваш толку пати, немој ствари ќе стане мантра. Мора, намерно го правам за да сите го слушат. Мантра ќе стане. Ти благодарам што беше низ улица Македонија. Здрави ми, беше убаво. Иначе да кажам дека јас Бојана ја знам уште од многу мала. Многу. Сега си изворедна дама, значи си успеала да ставиш многу поречите од времето кое те познав, тогаш беше малку поубава. Ана, сега си само, не си само убава, сега си и многу речите и многу искусна. Ти благодарам. На здравје. Наистина, ми значи ме остави без зборови. На здравје. Драги пријатели, ова беше последното издание.
последното, не дай Боже да е последното издание на Улица Македонија, ова беше најновото издание на Улица Македонија. Не би имала што да додадам. Нашиот гостин кажа се што треба. Само погледнете неколку пати оваа емисија и научите ги овие животни филозофии. Ве сакам, останете ми со добро здравје. Како тебе нема никаде, да има само една звезда на небо, ти би створил бе, се што возможно ти правиш право чудо е. Дали ме сакаш или ме посакуваш, и не толку важно ти ми се допадаш. Дали ме сакаш или ме посакуваш, се додека ти лажеш, за мене прав си цвет. Ја се смејам дур те слушам, дур го превртува со свет. А можда не си право злато, но имаш голем шарм и стил. А и не би било интересно кога искрен ти би било. Дали ме сакаш или ме посакуваш, и не е толку важно ти ми се то. Да со мене ги дочекуваш. Дали ме сакаш или ме посакуваш, и не е толку важно ти ми се допадаш. Дали ме сакаш или ме посакуваш, се додека ти лажеш, сам си веруваш. Се додека ти лажеш, сам си веруваш.